Во секој случај, јас им пожелувам на сите граѓани да си исполнат граѓанската врска и по својата совест и по своите политички уверенија, уверување во недела да излезат и да гласаат, бидејќи да не забораваме, демократијата е секогаш локална работа. Па дури и кога гласате за национални теми, добро е да знаете дека сте гласале за некого на локално ниво, бидејќи на крајот на криштата таму ви е животот. Таму е тоа што го правите секој ден и што ви се одразува врз начинот на кој што ви поминува животот.